Еве, благодарение на една успешна соработка со ЕВН, компанија која што делува и во нашата општина, со која што имаме добра соработка, проект кој што надополнува, би рекол, уште едно парче во мозаикот на она што би требало нашата општина да значи, една урбана, уредена општина. Ова е еден проект кој што и нашите сограѓани го бара во многу наврати, посебно љубителите на домашни миленичиња, кои што бара еден простор кој што ќе им овозможи да можат да ги поминат своите моменти со своите миленичиња. Од друга страна, пак оние кои што кај кои ваквите појави предизвикуваат вознемиреност, би добиле поголема слобода на движење низ паркот. Се надевам дека овој проект ќе потрефи, ќе погоди желби на повеќе наши сограѓани од повеќе аспекти. Проект кој што истовремено значи по-чист и по-уреден парк, по-чиста средина, секако со ова решение мислам дека ќе ги погодиме барањата и желбите и потребите и на оние кои што се љубители и оние кои што немаат големи симпатии према ваквите движења на луѓето со миленичиња низ паркот. Па ќе се грижи и општината, ќе се грижат, јас се надевам, и сите граѓани. Пред се секогаш истакнувам дека секоја грижа за урбаната, за уредената општина, колку е зависи од комуналните предпријатија, од општината како институција, зависи од сите нас. Јас мислам дека имаме добра соработка и со Сдруженијата за заштита на животните. Мислам дека и тие ќе се вклучат со голем ентузијазам во овој дел и ќе понудат решение и ќе се грижиме сите заедно овој дел да биде уреден. Мислам, таа е формулата која јас секогаш ја промовирам не само за овој дел и за овој проект, туку општо за уредување и одржување на целата наша општина. ЕВН волонтира проект. ЕВН волонтира, проект кој ЕВН го спроведува веќе 2 години, нешто повеќе од 2 години. И со денешниот проект кој за прв пат го правиме од овој тип, веќе направивме бројка во компанијата нешто над 50 проекти, во изминативе, како што кажа, во 2 години. Направивме еден парк за миленичиња, за кој што се надевам дека Струмица ќе се горде и луѓето, а ние ќе оставиме еден впечаток, а сите луѓе кои што имаат миленичиња, ќе имат можност во овој дел да ги прошетаат, да ги анимираат и да поминат убаво време со своите миленичиња. Остануваме и понатака, ќе смислуваме и нови проекти. ЕВН не само во дејноста на она што го работиме, дополнително како обществено одговорна компанија, да придонесеме и во другите дејности.